Добар ден, почитувани сограѓани, на мое огромно задоволство, денеска сме повторно да ве информираме со една пријатна вест. Велат дека тимот што победува не се менува, но јас би додал дека напротив се надоградува и се надополнува. Денес сме тука да го означиме финалето на уште еден успешен циклус од еко-хуманитарната кампања „Рециклирај и подари живот 2“. Втора година по ред, Општинската организација на Црвен крст Гевгелија и Прогрес Груп Компани, претставувана од управителот Виктор Петковски, како тим сме на висина на задачата и со остварување на нашата зацртана цел. Пред почетокот на вториот циклус од кампањата, повикавме на активно вклучување и на други општествено одговорни компании и граѓани поединци, што денес, токму во овој момент на доделување на апаратот, сведочи и нивниот придонес. За важноста на апаратот ќе ви кажат повеќе директорот на ЈЗО Општа болница со проширена дејност, почитуваниот доктор Патрик Мат, и специјалист педијатар доктор Трајкова. Но тука не е крајот. Тоа срце во центарот на градот ќе продолжи да чука и кон нашата нова цел. Заеднички со вас, граѓаните, ќе донесеме решение која ќе биде нашата нова хумана мисија и која ќе биде нашата нова цел во третиот циклус на кампањата „Рециклирај и подари живот 3“. Очекувајте не наскоро со новата цел, а ние ги очекуваме вашите предлози. Сите млади во училиштата, сите млади во градинките, сите вработени во институциите и сите семејства, ве замолувам и поттикнувам да продолжите да го полните срцето на хуманоста на градскиот плоштад. Ви благодарам. Почитувани граѓани, ми причинува огромно задоволство и чест да бидам дел од оваа кампања. Беше започната уште пред јас да станам директор на Општа болница со проширена дејност Гевгелија. Меѓутоа, еве, дојде време кога таа во овој планиран дел заврши, почната 2024 година. Хумана акција, друго ништо и не очекуваме од нашата општинска организација Црвен крст, со која плодно соработуваме веќе долги години наназад. Акцијата заврши со конечно донирање на два за нас многу важни апарати. Мојата колешка од педијатрија, раководителката на одделот за педијатрија, подетално ќе ни објасни кој е за нас значењето на овие апарати кои што ги донира Црвен крст, односно ги донира оваа акција започната со иницијатива на Општинската организација на Црвен крст, во која во почеток и финансиски и со други дополнителни активности се вклучи и Прогрес Груп Компани на господинот Виктор Петковски. Многу, многу голема благодарност за еден ваков хуман гест. Кажано беше и од секретарот на Општинската организација, нема да застана тука, ќе има уште вакви активности. За нас секоја една ваква донација е добре дојдена. Овој пат одлуката да донацијата оди на сметка на апарати за одделот, за детското одделение на Општата болница, беше наш приоритет, односно кога ми се обрати секретарот на Црвен крст каде овие средства да бидат наменети, јас помислив на дечињата, се обратив до раководителот на детското одделение, кој ми ги посочи овие два апарати. Пред да дадам збор, уште еднаш огромна благодарност, задоволство ми е, чест да бидам дел од вакви хумани акции кои гледам дека и понатаму ќе продолжат. Благодариме. Директорот веќе се заблагодари, меѓутоа јас имам должност да се заблагодарам во име на персоналот на детско одделение од нашата болница, затоа што овие апарати предимено ќе служат и ќе ги користат вработените во детското одделение, пружајќи грижа на најмалите пациенти. Овие апарати се од исклучително значење, имено заради тоа што ќе ни служат за еден посигурен, побезбеден транспорт на дечињата, кога ќе има потреба истите да бидат транспортирани до соодветни институции, кога веќе ќе бидат исцрпени можностите за лекување во нашата институција. Станува збор за два апарати. Едниот е транспортен пулсоксиметар, истиот ни служи за мерење и следење на виталните функции на пациентите, во случај дечињата. Другиот апарат е транспортен аспиратор. Истиот служи за аспирација, тоест за механичко чистење на горните дишни патишта од секрети. И двата апарати, како што реков, се од огромно значење за да обезбедиме професионален, безбеден транспорт до соодветните институции. Уште еднаш се заблагодарувам на Црвениот крст и сите чинители во оваа хумана акција и секако ги поддржуваме сите вакви акции од овој тип и понатаму.